Општина Делчево преку територијалната противпожарна единица и во координација со кризниот штаб започна редовни дронски контроли за рано откривање на шумски пожари. Со новата технологија се подобрува надзорот и овозможува побрза реакција на терен. Со користење на новата современа технологија, значително се унапредува мониторингот на ризичните подрачја и се овозможува побрза и поефикасна реакција на надлежните служби со заедничка цел: заштита на шумите, животната средина и безбедноста на граѓаните. Изјави градоначалникот на Делчево Иван Гоцевски. Во меѓувреме, Национални шуми ја спроведуваат стратегијата за превенција, откако веќе беа регистрирани пожари на неколку локации. Значи, ние како институција, еве, гледате, и дел од локалните општини, и дел од локалните власти веќе работат на осовременување на ова кое што ќе треба да се случува во иднината, тоест набавка на вакви дронови кои што дополнително ќе треба пред се превентивно да делуваат, затоа што треба да им ставиме јасно до знаење на граѓаните дека нема да оставиме работите да бидат како до сега. Дронските надзори се ефикасни, но земјоделците и понатаму ги палат обработливите површини. Сѐ уште не ја сфатија поентата на она кое што ние го бараме. Тоест, да не ги палат земјоделските површини. Најголем дел од пожарите нам ни се појавија и во изминативе две години и претходно ни се појавија од ширење на пожари кои што потекнале од палење на земјоделски површини и од палење на депонии.